Една од важните работи кои мора да ги имаме предвид кога пишуваме филмски сценарија е тоа дека не смееме во ниту еден момент да ја потценуваме публиката. Публиката има таква среќа да живее во време во кое што е достапно да се гледаат сите филмови во било кое време и таквата можност има направено од публиката таа да биде добро тренирана публика за гледање филмови. Публиката е спремна за тоа како треба да изгледа една филмска приказна и затоа треба да бидеме многу внимателни во градењето на филмската приказна, да не се обидеме да ја потцениме и да се обидеме да ја лажеме публиката. Бидејќи публиката тоа го чувствува на некое органско ниво. Големото гледачко искуство на денешната публика и дава да има вродено на некој начин поимање за тоа како треба да се гради една филмска приказна. Во структурата на едно сценарио најмногу треба да посветите внимание на почетокот на филмот, односно тие фамозни први 12 страници, бидејќи тие ги пишувате за сите читачи кои што ќе го читаат вашето сценарио и ќе одлучуваат дали ќе го снимат вашиот филм, односно дали ќе ви дадат поддршка и дали ќе го изберат вашето сценарио. Бидејќи секој читач на било кој конкурс или било кој филмски фонд, првите 12 страни му се индикација дали ќе го чита сценариото понатака. Знам дека звучи многу грубо, но тоа е факт. Можете да имате најдобрата филмска приказна, ако почетокот на филмот не е добар, никој нема да ја прочита. А за публиката е најважно како филмот ќе заврши. Бидејќи и најдобриот филм, кој што ќе има очекуван, глупав, избрзан крај, на публиката ќе го остави само чувството на крајот и таа ќе ви ги заборави претходните 80 минути кои биле одлични. Затоа, кога размислувате за публиката, најмногу треба да се посветите на тоа каков крај ќе напишете на вашиот филм. А публиката има одредени очекувања, кои што не смееме да ги изневериме, но исто така на публиката е потребно да го има она чувство дека била малце попаметна од протагонистот, дека дознала нешто порано отколку што дознале учесниците во филмската приказна. На публиката треба да ги дадеме овие работи, затоа што публиката доаѓа да ги гледа филмовите со одредени очекувања. Публиката сака да се соживее со филмската приказна и од таа причина е толку важно на крајот да го има тоа чувство дека била на некој начин учесник со самото гледање на нашата филмска приказна. Обидете се кога размислувате за вашите филмови да смислувате краеви кои што ќе изненадат публиката, но нема да ја збунат во тоа како филмот ќе заврши.